знак на човешката глупост е отсутството на срам. Добро вечер! Добро утро! Добро утро, комши! Шо вака рано кафана, бе, комши? Е, не съм кафана, бе, дойдох да попълнам лифчен. Како ми? А, почна да се коцкаш, бе! Абе, не, ало, пръв път ми е пъти. Почнал да се коцкам, не. И на кой пара играш? Абе, не, а това не разбира футбол. Я, Влада, кой ке лета, кой нема и това. На това ке типуваш. И на кого типуваш? Па просто играм аз. Не ли аз не ги разбирам, що ти викам кецо кец, първо полувреме, второ полувреме. И аз ки си типувам, дека, например, от Влада ке лета, оной министър, що не доаги на работа. О, аз би лига, сигурно лета, а на друг, кой типуваш? На друг, па не знам, мислев да го играм Димитров. Ага. Ама, бляди, после прискочи на телевизия, рече така, нема да оди за Америка, не знам. Ага, слушай само. Ти по и на Хазби лика, Димитров рече дека нема да оди, ама сега ти видиш сам ќе си даде оставка од вакви причини, од однакви и ќе отиде за Америка. Значи пиши ги. Хазби лика и Димитров е сигурна добивка. Хазби лика и Димитров фикс. Да, фикс. Добро. И толку ќе заврши со ни реконструкција, Метла. Јас се извинувам, да слушав младот. Може да седна малку? Ај седни, баш. Многу сте ме симпатично, господи. И сакам да ви кажам дека течкова не е во право, не е упатен баш во политикава. Да, Хазби лика и Димитров, на трето место ќе ставите Рада. А, грешка ти ова, кај би Рада? Он без Рада не може. Може, може. На неизвино место ќе дојде Олива Спасовска. Джон да Рода остави за одбрана, нема шанси, бе, не е. Извинете, што се бацува во мова драга, ако Оливер иде во одбрана, кој ќе иде во Мовара? Мовара ќе го земе Дуи, како граф. По-голема, глупост не сум чул никато живота. Така ќе биде? Него, по портали, бе, читам дека овој докторов е при крај со кариерата. Кој доктор? Филипче? Филипче, Филипче. Не, не, Филипче ќе си остане, ама еден друг доктор ќе ја напушти владата, Буја Росманис. Ги, глупост невидена. Ја ти кажам дека така ќе ви. А чеки се, а јас колку ќе добијам ако се кладам на Бујар, на Рада, на Димитров, на Хазби, на МВР Дуи и на Дуи, да, и на Оливер Спасовска. Да. Колку? Вака, ако платите 100 денари, ќе добиете 1230 евро. Е, да. А може и Рената Десковска да ја ставите тука во комбинација. И мислам дека еден од овие економски ресоришај и тој ќе биде избрка. По ваш избор пишете некој и тоа е тоа. Чеки се, ова сигурно ли ти да не ме зезвиш? 100% бе, госпожа, 100%. 100%. Е, од каде бе 100%, 100%? Од преска како инсистира 100%, 100%? Да, да, да. Ај сега да ме прашам. Дали премиерот пред неколку дена си зема одмор и 4 дена беше со другари во странство. Беш. Е, па еден од тие негови другари сум и јас. И затоа ти кажам, симпатична си ме, ова ти е информација од најпрва рака. Ау. 1230 евра. Течко си ме одушевил, браво. Нема проблем, симпатична си. Фала, значи обострано е задоволството, еве ти баш ми е драго. Напи се, пивце, ракичка, шо сакаш. Фала. Дај ти гюрму, дадов јас, ајде. Ајде, ако ќе му, еве ти од мене 200 почасти се, отидов и ја да уплатам, и ти ќе одиш да уплатиш. Идам се, и фала ти брат за информација, нема проблем. И фала му. Ама не ја шири, толку нека бе. Еве па ти си. Ама ја ти, кога? Така. Абе па, и јас ќе одам, ако не. Кладе ќе полека, донеси една ракија, ја премирот го имам видено само на телевизија. Не се побира. Че, сегаш да кажеш дека ги лажеш луѓето? И тишка работа во Македонија да ги излажеш луѓето. Палчни глупи. Шо ти на тебе? Ај се. Една шопска, бухалче ракија, 15 кебапи, една вишелица и што пие кафан? Важи. Веднаш го. Тере, ме заболе мене за владина реконструкција. Весело, дечко, весело! Весело, што весело! Е работа? Па, прослава се враќам, друже. Нормално. Матурска? Каква матурска, бе, сме биле во комитски ресторан, имаше јака закуска, игравме патриотски ора, бе. Море, море, по кој повод? Како по кој повод? Па, славиме 6 месеци од заминувањето на нашиот бог Груевски во Унгарија. Е, царе човеко, царе живи сред, значи ги работи комуњариве како бавча. Си напиша книга, си ужива таму во Пешта. Абе, кога ќе се врати, он има 100 години да биде тука на власт. 100 години! Добра, да ве прашам нешто. Обично, Бог не заминува, туку останува постојано тука заедно со своето стадо. А вие славите 6 месеци од заминувањето на вашиот Бог. Нелогично.
А па добро, наше си заминува, да. Е па заминува, он натепа тешки милиони, а вие задоволувајте се со по една ракија, комит скоро и шарска плескавеца. Дечко, памет бе, малце, памет. Е па не, па тоа е. Господјо, добар ден. Добар ден. Каде со тавата? Па му направив питање на Ѓорѓе, па ќе му однесу. На кој Ѓорѓе? Па на бившиот председател, нели човекот сега живее у турските кули, па домашно си е, домашно да му однесу. Пита, а? Пита. 1950 евра ние плаќаме сега секој месец за Ѓорѓе Иванов да се шири таму во тие 270 квадрати канцеларски простор. Нели е тоа срамота? Нели ти е срам, бе, мајмун еден? Нели ти е срам? Како, зошто? За Бранко Црвенковски колку плаќаме? 3000 евра за канцеларија. За него ништо не збориш. А за Ѓорѓе ќе ми збориш 1950. Ќе зборам сега и за господино Бранко Црвенковски. Сосема сте во право, јас сум мајмун. Господин Бранко Црвенковски 10 години е пензионер, така ли е? Така е. Месечно плаќаме 3000 евра. На годишно ниво тоа се 36000 евра. Пута 10 години, до сега за господин Бранко Црвенковски, ние и вие и сите ние сме платиле 360000 евра. Па со тие пари ќе ве молам, до сега ќе купевме 3 канцеларски простори за сите наши претседатели, така ли? Да, така е. Така е. А од што е питал? Од Коприва, дечко. 1800 евра пензија ќе има господин Ѓорѓе Иванов и му носите пито од Копре. Ти зашто не си гледаш твојата работа, бе? Добро, добро. Ајде. А јогурче ќе му купите? Фал. Ау. Се извинам да ја прашам нешто. Да. Зошто сте толку ненормално облечен? Баш сум убаво облечен и се спремам за Евровизија. За Евровизија, а знаете ли да пеете? Да, да, мислам, не знам, ама ќе научам до година здравје. Али битно, јас исполнувам многу услови. Например, јас сум педер, ја подржувам ЛГБТ заедницата, ги слушам странците без поговор се што ќе речат, ја сакам Европа, ја обожавам Америка, ги мразам русите и Путин, не сакам руски газ и многу ја сакам Република Северна Македонија. Добро, значи до догодина ќе научите да пеете, така? Да, да, и да ви кажам, оваа година ќе победи тој францускиот буљаш, но здравје до година ќе победам јас и вие имате среќата да ви дадам на вас прво интервју. Срце моје убаво! Сега да ве прашам, ЛДП и на нивна пратеничка имаат во план да понесат закон за тотално легализирање на марихуаната. Како ви се допаѓа таа идеја? Прекрасна идеја, ја подржавам таа лепотица свака и час, мислам. Исто и јас. Среќа што нашиве пратеници лајна не јадат. Иначе ќе требаше и ние тоа да го правиме. Па, ако речат така, така е, да. Како и да е, оваа година да победи францускиот буљаш, а до година нашиот буљаш. Благодарам, се најубаво. Пријатно. Министри, не знам дали гледате, но некој не прислушкува. Гледаме, шеф, гледаме. Не знам, бе, шефе, како му излетало на овој муабетов на ној Павле? Абе, шо тој проклет таксист, бе? Тој не зезна, бе. Е, ама добро е шо не било бело. Било канабис и тоа масло, и тоа е добро за себе. Јас не се согласувам дека тоа е масло на таксисто. Мислам дека некоја професионална прислушкувачка агенција стои позади ова. Да, да, тоа е тоа. Шефе, извини вака шо ти се мешам. Ама многу пушташ ме оној мјалков на слобода. Он прислушкува. И тоа ми е грешка. Да не сте виделе некој жолти комбиња низ град? Ја не сум видела, шефе, жолто комбе. Ама и во Маровце више не се толку глупи. Они сигурно го имаат префарвано од црвен. Ние джаме го чекаме жолто. Не бе, какво комбе, какво комбе бе? Ова се странски обавештајни служби, шеф. Е, странски, како? Шо има странците на знаме прислушкуваат? Па не ли направивме све како што побара? Така е. Некој од внатре ни ровари, јас да ви кажам. Што? Кочо. Ме бара Кочо. И сега да му се јавам на Кочо? Дали да му се јавам јас на Кочо? Шо ми се јавиш? Може некој тендерче, мендерче, шефе. Тендерче, мендерче и после тоа да ме објават на YouTube, ја како разговарам со Кочо, така? И... Абе, Бог да го убие тој Илија Громовникот! Ајде му се ја. Кочо, слушај ме сега. Нема зборување по телефон, не прислушкуваат, брат. Ке дојаш кај мене во кабинет после 16 часот,
ама нема да седиме ни овде, пошто јов дека може да сум озвучен, кидеме покрај вардар, ке шетаме, тета, тета, што би се рекло, во четири очи, тоа ќе се договараме. Дали ти е јасно, Кочо? Ајде, Кочо, пријатно. Од сега натаму само ова е лекот. Значи, нема више моја ветања по телефон. Средби во четири очи. Ме разбирате ли? Шефе, ме издвори, може да се. Ја, ама без интимни моја вет. Ало, Срцка? Да, тука сум на Влада. Бело де? Не бе, бело бе, како бело бе? Немој, што е? Чиго, немој бело. Абе, човекот прашува дали да стаи сол на мусаката. Аааа, нека стаи сол, само нека пази да не ја пресоли. Стаи сол от таа морската, за да не ја пресолиш со друго да ја стави. Добро, те сакам ја, чао, чао, чао. Добро е, колешке, овој машти толка вцреп една мусака, не знае да напри срама. Добро, што? Пак, некој ми звони. Прочитајте. Што ви кажувам? Некој сака да ме руши! Некој сака да ме руши! Исклуч. Шефе! Не се јавувај бе, не се јавувај! Не познат прекарите. Ама не се јавувај, во мровцени ги имаат броевите, не се јавувај! Поарно да си кјутиме, не се јавувај! Не познат прекарите. Не бе, не му се, он не сум глуп, ја бе. Еден мора да се јави. Уклучи на спикерфон. Стега тука да го чуја. Па добро бе, мајко му стара. Што правите цел ден што никој не се јавува? Овде е Димитров, министерот за надворешни. Ми цркна батеријата. Ве барам од телефонот на Меркел. Сега пред малку се видов и со Макрон. А ало, јавете се. Добивме датум за преговори во јуни. Ме слушате ли? Ме слушали некој, ало? Ова не беше гласот на Димитров. Ова не беше гласот на Димитров. Сечено лепен. Абе, ова се обавештајни служби. Значи, они што сакаат? Сакаат сега ни да се израдуваме. Јес, ме добиле датум за преговори и да не снимат, и Илија Громовникот да не закачи на YouTube и после сите да ни се смеат како ние за джабе сме се радувале. Е, мене некој ќе најде тука да ми кажува дека ние ќе добиеме датум за преговори. Абе, каков датум за преговори, бе? Нема да може. Не, не, ало ти верам, мозок си шеф. Така ли е? Не, не, арма ти текна. Шефе, абе ние со прислушкување дојдовме на власа, сега сака некој со прислушкување да не бутне од власт. Доста бе, доста бе какво буткање од власт. Вака сега ќе правим. Нема возење во такси. Нема зборување по телефон. Нема зборување дома. Нема зборување ни по кабинети. Ке чутиме. Ке комуницираме, шефе, бе, ако кјутиме, како ќе правиме тендери пари? Е, капо, вага ќе направим. Јас ке си земам уше 5 дена одмор. Ке ги викнам другарите, одиме во странство, ќе возиме моторче. Ке возиме. Јас сум сигурен дека нешто паметно ќе ми текне. И ние сме сигурни, шефе. Ова опозицијава не се трпи, другари. Ќе умреме за јадење. Неам ни за леп пари, ако ми веруваш, еј. Ти верува, Марија. А ја, бе, неам ни за цигари, бе, да ви кажам, другари, бе. Еј, како време дојде, бе. Дајте, бе, една цигара. От кај, бе, прлија ти најдам цигари, ја неам цигари. Неам, от кај цигари. Немаш ли ти, Марија? Немам, не. Мали, шо ќутиш, дај, бе, по една цигара сега тоа табакерата. А, прле, не, ове, бе, молим те, последна кутија ме од татко ми ја украло. Абе, не се глупирај, бе, човеч. Абе, зашто се глупираш вака, бе? Кога си во опозиција со другарите, се ке поделиш. И да, добро, бе. И лошо, абе, и последниот залак. Абе, ти... Нема, ајде, нема, ајде. Ако ме фати татко ме, дека сум му ја украл кутијата, ќе ме скрши од кјута. Е, види, бе, каков си. Не се кирај. Другари, ќе дојде време кога ќе пушиме нешто квалитетно, ја ви гарантирам. Ајде, Марија? Не, не можам. Три дена не сум јадена, ќе ми се слоши, не можам. Како сме ги рашлапале, луѓе? Леле, фармај од наму, фармај од наму! Лајк! Леле, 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 леле! Чихо! Иворче, иворче! Феноменално е! Мислам дека утре треба триумфално да ја фарбаме. Зашто не? Зашто да не? Да. Супер, бе, триумфално! А, слушай, правда кога ќе го фарбаме? А, чекај, чекај, правда да се врати Зоки од Брисел? Може. Па тогаш ќе ја фарбаме, пошто они рада се пријавија за гаѓање.
Да, е, па да, супер ти да. Идеја. Него, прле, дај сега по една цигара, части. Ова фарбањево е боље и од секса, после секса знаеш што иде цигарче. Дај едно цигарче, дај. Немам цигарче, не. Мариме, дај се, дај, дај, дај. Друже, абе, мене татко ми уште не ми дава цигари, ми рече лопов дека сум бил. Абе, какви цигари, баталете цигари, земи тревичка една, бе. Цигара бошрак на плутја да фатиш, ај пали се, ај да осетиш шо е рај. Откаде бе пари за тревичка? Да. Абе, систар се отворија европски фондови за фарби, ама има и за релаксација. Леле, прле, ова е рај, бато. Оу, кажи, а? Оу, рај! Види го бе ти, него бе, види го бе ти. Јакичко, јакичко, европски, да, јакичко. Вкусно, полека бе, само ти ли си? Ви кажа дека еден ден ќе пушим нешто по-квалитетно. Ама сеќам дека идат боли дани, по-добри денови. Дај бе, дај. Фала на превод. Другари, папата дојде, унато не примија, Едвард дојде принцот, наш председател, и сега шо ќе правим? Поема. А? Бела си ти, бело е се, жими све. Бела чао, бела чао, бела чао, чао, чао. Ви посакувам многу среќа. Ова е уверението. Трико дипломиро сам. Милун Луне Шчекич. Драг Стево, нека е честито, успеавме. А сада специјално за нашег драгог и уваженог госта. Донеше у нашу Англију су животи демократију. Пријатно си го. Пријатно. Доминзења. Дуи и метлата. Во мала речица велат дека одлуките за смени на нивните министри не ги носи премиерот, туку партиските тела и лидерот Ахмети. Тој тип на партиски феуди не се добри за државата. Ти мала да шутиш. Тоа е држава у држави, тоа македонци не знаат уште како ќе из тога свега да изаѓу. Има свои органи, има председателство, но истовремено има и лидер господинот Али Ахмети, кој ќе одлучи за неговите кадри. Потполно се согласувам со изјавата на колегата Бектеши. Али Ахмети е своевремено, он е као студент побегао, па смо га ми врбовали. Али, добре дојден е секој друг што сака да соработуе со нас на тој план. Додека си работи својата работа. Удба наша судба. Следува СЈО и нејзината судбина. Ке останам до крај, додека можам да бидам специјален јавен обвинител, не заради тоа што сакам, затоа што сметам дека заслужувам да бидам начело на оваа институција. Војувам со криминалци. Душава ме знае. Не може да ме сменат мене. Како мислите да ме сменат? Ихе, вага. Возиме понатаму. Луто пиперче едно. Луто пиперче за несовестните возачи. Поставивме едноставно прашање. Што ве радува во секојдневието? Последно време ништо не ме израдувало. Толку ништо? Толку ништо, разочарано. Здрави живи по дома? Здрави живи по дома. Значи има мотив за радост? Да, мотив секој пат постои.
Леле, ништо да ти кажа. Зошто ништо? Ништо, нема катастрофа. Ништо. Заре може? Може. Ништо. Ништо. Што да ми израдува? Не знам нешто по дому. Зголемена плата, се снимаш, знам дека снимаш, не е важно. Ќе оскратиш. Да. Зголемена плата? Зголемена плата, знаеш, до плафонот иде. Што последно ви израдувало во живот? Нема ништо. Ништо? Ништо нема што. Дали политика, дали све, детето ми е странство, ја овде што. Нема. Нема радост. Нема драж во животот. Па малку работи се случи оваа година да се радувам. Немој, молим те. Се радувате ли? Се радувате ли? Ништо ме боле заби и ништо не се радувам. Болки. Ништо. Се е за жалост. Ништо нема за радување. Што е за жалост? Па ми избегаат децата од странство. На работа нема никаква сигурност. Не за джаве е речено. Маките се понародат. Следуваат луѓе кои се во ситуација да го зграпчат мигот. Снашката ми е времена. Ете. Поголема радост. Нема. Се знае ли што ќе биде, машко или девојче? Не, не уште не. Тазе? Да, тазе, да. Радост, најголема радост ми било кога ми се родил внук. Кога кирка ми ќе ми донесе тест со сите можни бода. Го носи? Да, го носи. Паметна на мама? Паметна. Што е тоа што ве радува? Успешен брак, успешни деца, успешни внучиња. Све е тоа успех кој ми прави задоволство, сатисфакција во мојот живот. Што последно ви израдувало во животот? Внуците. Мустакиве? Мустаките пожутеле од... Од што? Од тутун. Ах, тие тутуни од тутун. А извиди, 22-ка се брзам. Ајде, да ја фатите 22-ка. Пријатно. За велик ден, ручек, сите се собравме. Тоа та радост. Ви посакувам и утре да ви дојдат на гости, или па вие да отивете? Ве викат ли? Ве викат на гости? Поготово за чување внуци, о, да. Не, мислев за гезме и за меза, дали ве вика? Тешко, тешко, тоа тешко. За крај, ќе слушнете сопружници кои имаат диаметрално спротивставени гледишта во однос на радост. Нема што да не израдува, господ. Се наопаку, господине. Се наопаку? Се наопаку. Чекайте, здрави живи сте? Одлично. Супер. Јас 87, он 83. Машала, изгледате да. Најмалку 15 години. Е, да. Да си од Охис, и тоа од Охис. Све е убаво, бе. Децата ни се здрави, живи, све е убаво, вработени. Студираат, кој е на постдипломски, кој е на докторат. Внука ми е во Марсеј на докторат. Е, во Марсеј? Марсеј. Сама, мајка и татко и не знаеле, она сама си најде стипендија и отиде. Значи, вие сте радосни, ого, е, а вие веќе нема за што човек да се радува. Па гледате ли госпожата? Не, господине, како може човек да се радува, да ти ја променат името и ти каже некој, многу убаво е. Кој ти мисли добро? Да ти опремени името. За името си. Па внуката во Марсеј на доктора. Баталите, баталите тоа. Како може да биде човек среќен под овие околности? Вие имате мотиви за радост, така? Вие супер сте си радосни? Така. Како го поднесувате волку негативе? Е, тоа е бивши така. Така. Денеска сме здрави. Ете ни мотив за радост. Понатаму, шетања во природа. Излегување на балкон или во двор и галење со сонцето. Полевање на срцето со соковите на љубовта кон сите и кон се. Дезинфекција од лаги, љубомори, простаклуци. Дезинсекција од бубашваби на две нозе. Откривање на некоја духовност која ќе ни го радува умот. Имајте во предвид дека утре задутре ќе умреме. Па неисплатливо е животот да се потроши на тага, очај, без и разочараност. Радоста е насекаде околу нас. Таа е како бунар со неисцрпна вода, што треба да почне да се копа. Речи си четврт век, Владимир Кировски е инструктор по возење. Секојдневно обучува млади луѓе и ужива во тоа, иако оваа професија бара 100% внимание. Треба максимална концентрација, затоа што 90 минути кандидатот, ете, едноставно, јас велам, ќе ни ме десно, тој инстинктивно, дава десен шмигаве, сврти лево.
Тоа се случува затоа што тие, едноставно деца размислуваат во главата еден куп мисли и едноставно реагира у моментот како ќе му дојде и така натаму. Мисла, ние нашата задача е да изреагираме на време, дали да прекочиме, дали да фатиме волан и така натаму. За разлика од пред 10 години, сега има многу возила, но зголемениот сообраќај не е главниот проблем за почетниците. Нетрпението на возачите према кандидатите. Автошкола, кога ќе се види, едноставно, ја мислам дека им смета самата тоа надписот автошкола, сега он ќе оди спора. Така, имаше една случка, баш ете, во тие ситуации, полагање, положување, полага една девојка и патот ти го пресекува, буквално родителот ти паѓа затоа што таткото и попречи да го положи испит. Тоа е тоа. Сме станале непоправливи егоисти и само за себе мислиме. Сега одиме со инструкторски приказни. Кој ви е најстариот кандидат? Најстариот кандидат имав јас на господја со 56 години. И така, имала потреба да дојде да се обучава, имав и помлади, али ете така, најстарата господја 56 години. 56 години брзо учеше или послаби рефлекси се на тие години? Добро, сега по возрастните луѓе малку така потешко, али добро кога има желба, мотивација, се заврши работата како треба. Но кој пат положи? Господјот, епа, се малку потешко беше, не беше од прва, али добро. 5-6? Па тука некаде, четврти, пети пат, да. Рекорд во паѓање. Шести пат. О, ништо страшно. Има еден тип од Радовиш кој положи од 30-ти пат. Сега за една госпогица која не била многу по возењето, ама завршила работа од прв пат. Завршува испитот, доаѓа излегува од кола и ми вели, јас се мосто ја прашувам како помина, па не знам, Владо, века, немаше коли, јас како може да нема коли. Па немаше ништо, бика немаше, празно беше. Јас добро велам, чекам да излезе комисијата, излегува комисијата од возилото и прашувам како помина девојката. Ми вели со среќа нека јас си положи, викам, ни едно возило не сретнав, како не сретнав те возило, не знам, вика Господи, го читеше патот. За време на испитот треба малку среќа, она имала среќа, ја послужила среќата доста, така да си положи тоа од прва. Владо со радост ни раскажува што му носи радост. Поминам низ улиците, некој ќе ми свирне, ќе имам, ќе ме поздрави, ќе ми каже Владо, здраво и така натаму, така, јас сум твој кандидат. Па можам да кажам дека на некој не се сеќавам, поминале 25 години, некој веќе и тие оформиле фамилија, па додуша ми праќаат нивни сега синови, ќерки кои што станале да ги обучуваат. Втора генерација сега доаѓа за обучување. Да, имам и такви. Некои од неговите бивши кандидати станале познати личности. Александар Костовски, кошаркара, Аден Мекич, исто така, кошаркара на момче. Па сега, уште едно друг кошаркар, исто така, тој е помлад момче, Мартин Шалев се вика, така да тие се, ако можам да ги споменам, кандидати со кои што сум работал, кои што било задоволство да работи, што ми е мерак, кој ќе ги гледам, едноставно се чувствувам како дел од нивниот живот, што поминале со мене одредно време. Владо, од срце ќе признае. Најлоши ми се моментите кога ќе ми паднат децата кандидати тоа. Има ли рецепт како да се утеши паднатиот кандидат? Тешко е некого да утешиш некој пат, ама добро, јас свака велам, ако сме сигурни во тоа што сме сгрешили, дека постои се па грешка, значи треба да се прифатиме дека сме ние виновни и дека тоа е тоа се. Е, сега, после тоа велам, секој пат постои следен пат. Така да нема откажување. Инструкторот е важен субјект во сечија возачка кариера. Тој ја всадува љубовта кон возењето, учи на безбедност и остроумност, помага да станеме дел од големото светско друмско семејство. Тоа беше причината што изминативе неколку минути им ги посветивме на даскалите кои ни помогнаа да стигнеме до возачка. На 24 мај го славиме споменот за светите браќа Кирил и Методи. Биле родом од Солун, од угледните и богати родители Лав и Марија. Постариот брат, Методи, како офицер поминал 10 години меѓу македонските Словени. Потоа се оддалечил на гората Олимп и се предал на монашки подвиг. Таму подоцна му се придружил и Кирил. По известно време, хазарскиот цар Каган побарал од царот Михаил проповедници на верата во Христос и тогаш биле пронајдени и испратени овие двајца браќа меѓу хазарите. Тие го крстиле царот хазарски и неговиот народ.
потоа се вратила во Цариград, каде што ја составила словенската азбука од 38 букви и почнале да ги преведуваат црковните книги од грчки на словенски јазик. На повикот царот Ростислав отишле во Моравија и таму ја распространиле и ја утврдиле православната вера. За нивното просветителство се дознало во Рим, па биле повикани од папата каде и заминале, но таму во 869 година Кирил се разболел и умрел. Тогаш Методеј се вратил во Моравија и до 885 година кога починал, ја ширел Христовата вера меѓу словените. Потоа, неговите ученици, Климент, Наум, Гораст, Сава и Ангелари, го преминале Дунав, се спуштиле на југ во Македонија и продолжиле да работат меѓу словените на истото просветителско дело што го започнале Кирил и Методеј на север. За многу години. По повеќе години чекања рожба, семејството Блажевски доби две кирки, Ведрана и Искра. Беа родени во седмиот месец од бременоста, ставени во инкубатор, но за жал Ведрана почина. Во моментов, Искра се бори за живот, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 143-144 за корисниците на Телеком и 143-600 за корисниците на ВИП. Ви благодариме на подадената рака. Ако не можеш да гризеш, не ги покажувај забите. Пријатно!